Горан и Марина Јованови со нивните деца Цветанка и Давид живеат во село Миравци. На Горан пред нешто помалку од година дена му е ампутирана ногата заради компликации од диабетис. Состојбата со другата нога исто така не е добра. Неговата сопруга работи во конфекција. Тие живеат во неповолни услови. Како што известува Филип Иванов, со црквата веќе неколку месеци им помагале со пакети храна, а сега се заложиле да им ја средат куќата со цел да им обезбедат достоинствен живот на семејството Јованови. Во план е да се направи веце со бања, водовод, инсталации и канализација, да се поплочи просторот пред куќата, да има рампа за Горан да биде мобилен и самиот по дома, да се стави лесонит на таванот на детската на Цветанка и да се докупи нешто од покуќнина. За оваа цел недостасуваа привлично 3000 евра, па сите граѓани кои беа во можност донираа. Само за помалку од 18 часа се собра потребната сума за ова семејство, како што извести Филип Иванов на социјалните мрежи. Мајсторите се најдени и од почеток на наредната недела започнува ново подглавје во животот на Марина и Горан, а посебно во животот и на нивните деца.